Со претставници на здруженија и организации кои опфаќаат лица со попреченост, синоќа во просториите на Дом на Арама беше одбележан Меѓународниот ден на лицата со попреченост. На настанот беше присутен и градоначалникот на општина Струмица Костадин Костадинов, каде се разговарало за проблемите, предизвиците и за приоритетите кои што ќе влезат во програмите на општина Струмица за 2022 година. Не само што општина Струмица го одбележува Меѓународниот ден на лицата со попреченост, туку општина Струмица и претставува пример за инклузивна општина, општина во која што сите граѓани учествуваат во креирањето на општинските политики. Впрочем, затоа сме и денес собрани овде во салата каде што се одржуваат седниците на Советот на општина Струмица, да разговараме со лицата со попреченост за нивните потреби, за предизвиците со кои што тие се соочуваат, следствено на состанокот да тоа ние го планираме како општинска администрација во рамки на буџетот на општината, кој што во моментот се креира, зборувам за 2022 година. Општина Струмица со сигурност ќе биде општина за сите, општина пример, општина пример за инклузивност, општина пример за отвореност. Токму таа е и пораката која што сакаме да ја пуштиме и со сигурност резултатите ќе бидат видливи уште во почетокот на 2022 година. По повод Меѓународниот ден на лицата со попреченост, синоќа во повеќенаменскиот социјален центар беа поделени и пакети со храна и средства за лична хигиена на членовите на Здружението Вера, од повеќе донатори и пријатели на Здружението, меѓу кои и Општина Струмица.